Бои за вапсање јајца, бакам, свеќи, темјан и јаглен продава Сузана Трајкова на скромна тезга на пазарот во Штип, во пресврт на Велигден. Секоја година пред празникот таа нуди шарени бои и традиционални производи потребни за одбележување на празникот. Најголем интерес, вели, има за природниот бакам, кој дава интензивна црвена боја без хемикалии. Граѓаните купуваат и свеќи во различни големини, по пристапни цени. И оваа година, и покрај скромната понуда, тезгата на Трајкова е редовна станица за празничните подготовки. Птен. Да, кои боички ги имате? Па има сите бои, ги има палета од бои, црвена, жолта, плава, зелена, виолетова, сите боички и се трошат. Секој сака за Велигден да си се обезбеде, да таа е наш христијански најголем празник и трапезите да бидат збогатени со вапцани јајца црвени. Која цена била? Па 3 за 20 се боите и бакамо е 20. Бакамо е ептен убава црвена боја. Таа е природна, таа е природна боја и многу убава црвена. Без хемикалија. Која боичка највише се продава? Па бакамо. Сеа за сеа бакамо, затоа што црвената боја е најмеродавна за За Велигден? Па за Велигден тоа и свеќи. Свеќи се продават за Велигден, бели свеќи, жолти. Која цена од свеќичките? Па различно, има поголеми, помали, од 3, од 5 денара, од 10 денара. Дополнително таа продава и желатински бои, а како што вели, покрај тоа, дава и совети за како убаво да изгледат велигденските јајца. Кога е во прашање нејзиното мислење, црвената боја е најубавата, која ја означува Христовата крв. Јајцата таа ги украсува со пролетни цвеќиња, ги врзува во чорап, а потоа остава да се формира самата шара. Има желатински бои, исто тие ги продаваме. Тие се желатински, има техники многу. Со рис се прават техники, со салфетки се прават техники. Секој посебно што си сака си праве дома. Нај ги вапцувам со лисја од црвена боја исклучиво и листови се земат од цвеќиња зелени, се стават у чорап и така е најубав начин, најприроден. Стикерчиња имате ли? Стикери нема. Мислам, има, нели, шо е. Според народната традиција, црвената боја има символика, крвта на Спасителот на светот, Исус Христос. Па затоа најбарана беше црвената боја и бакамот на тезгата на тетка Сузана.